првата епизода започнавме со запознавање на мегалитската обсерваторија Кокино, низ која не водеше археологот Јовица Станковски. Дознавме за двата престола и двата нишана низ кои се гледало сонцето. Во денешната епизода, докрај ќе ви ги откриеме тајните кои ги крие ова место. Тие народи, на кој степен на развиток цивилизацијски да биле, а на основа на ова што направиле овие овде, имале голема духовна култура, бидејќи многу планински обреди комплицирале и правеле. Имале богата митологија, сигурно тие луѓе. И морале да направат календар за да знаат, вие лесно е денеска, например, да ги оберете плодовите, знаете кога се зрели ги собирате, ама кога да садите, кога да преземете некои работи со стоката, малко е комплицирано. Е сега, значи, мора календар да правите. Зошто не може со бројање на денови? Нали, наједноставно е да броиме 365 дена, 366-тиот повтара иста ситуација како оној првиот. Не може така, заради тоа што сончевата завртување на земјата, значи околу сонцето, ако сонцето е овде, земјата се врти околу сонцето за 365 дена и 6 сата и четвртина ден. Значи, заради тоа на секоја четврта година ние додаваме по еден ден. Таа ни е престапа на 366 дена, додаваме по еден ден, а тоа старите народи не го знаеле. И правеле грешка за 4 години една година, за 8 години 2, за 16 4, за 32 8 дена. Е, што е грешката? Грешката е во местото на појавување на сонцето. Сега, ако ќе им на младите луѓе кажеш денеска дека сонце изгрева, они што знаат, на исток заоѓа на запад, и дека тоа е само делумно тачно, они се чудат. Тоа е точно само за два дена во годината. На 21. Само на 21. 3. март. И на 23. септември сонцето изгрева на исток, а заоѓа на запад. Од 21. март, значи. Еве, окај ова да кажеме, ова карпа ми е предпоставка да кажеме на исто. Виза, од утредената, 22-ри, 23-ти, точка на изгревот на сонцето се помера за некој дел од степен на лево, за да максималниот отклон го достигне на 21 јуни, после 3 месеци, так, кога е денот на летната долгодневица. Зошто долгодневица? Што денот е најдолг, тогаш лакот кој го прави сонцето на небото е најголем, денот е најдолг, и веќе сонцето понатаму не оди, затоа таа точка се вика солстици, или од латинското солститере, мислам, сонцето стои. Бугарите и русите тоа го имаат убаво преведено директно, го викаат слънцестоение. Зашто сонцето како да застане веќе во таа точка, ден-два се мачи, не оди веќе и веќе почнува да се враќа назад. Е, се ова особина на сонцето ја искористиле преисториските жители, ја користиле да прават обсерваторија. Овде не е така, ние мислиме во почеток дека е така. Испадна дека поелегантно го правиле, со месечината го правиле. И сега, значи, ставил тука кај му излегува сонцето во јуни. Па ќе постави кај ќе му излезе на рамнодневниците, пак на хоризонтот. Пак кај му е краткодневница, пак ќе постави камења, на пример. Сега, и сега, значи, он гледа, сонцето оди вака, кој ќе се врати да му изгрее па на истото место, значи, го постигнал циклус. Многу едноставна, гениална идеја, он направил, го затворил циклусот. А за да направи календар, може, значи, овој простор меѓу долгодневица и рамнодневица да го подели на половина, овој другиот меѓу рамнодневица и краткодневица уште на половина, пак со знаци, и сега да направи 4 премини вака, 1, 2, 3, 4, 4 до година назад, 8 премина по 46 дена, точно се 365 години. Тоа може така, само овде како направиле поелегантно, значи не на далечниот хоризонт, ами делкале тамо кај што треба сонце да изгреве карактеристични денови. Долгодневица и го изделкале ова овде. Ќе видите како изгледа тоа. Так, одозова. Тоа го направиле тука. Е, сега направиле за месечината уште подлабоки зарези, али ова е интересно, сега ќе поминеме, ќе го видиме тој и откаде тој може да одозова да го сними обредниот сега. Добро. Кој нема врска со астрономија. Така, кој е со она приказка, страшна приказка, мислам со престолите. Со престолите. Ајде. Гледате ли тој зарез тамо? Да, јасно ми го гледам. Ете тука, он е половина сочуван. Така е. Сега, да 31 јули излегува сонцето тука. Гледат кај што он што стои тамо. Така е. Излегува тука сонцето. Он бил уште половина повисок и покриен со камен. Можда и повеќе, никој не знае. И сега, да, поминува покрај десната ивица на ова овде. Пазите сега, нова транша, ова транша вештачки се. Али оваа карпа се спушта долу многу
fino mu pravi so ova ivica ovde i Karpata dolu ima tako zasek. Pravi ušte jedan ovako. Sada može i to kada. Sada može samo vtori od prestola. Mi je posle kje demonstriram, je stavim jedan da sedi na vtori od prestola i nije od ozgorak i može toga što ga snimite. E pa sega da vi pokažem kako je. За да ви го демонстрираме начинот на кој што функционирало светилиштето и обсерваторијата, се качуваме на горниот маркер. Со едно мало огледало и ги замениме сончевите зраци. Резултатите се зачудувачки. Добра, да се обидеме. Еве вака ќе се стане. Еве вака. Е, дури може да се види. Видите сега. Вака, вака ќе застанеш. Гледай, стави ја ногата вака овде. Вака стави ја ногата. Da? Malku glavata potom, malku potom. Gledaš li samo jedno sedište? Ovo je nego sedište. Sedište. E, gotovo. E, se gleda odlično. Kravata mi je tamo. Kravata, kravata je namo. Ovdje je kad samo jedno sedište kje vidiš. Gledam. Mnogo jasno, odlično. Gledam, da. Eto tako. Vangel, dojdi dolu, ajde dolu se. Dojdi dolu da je vidime svega situacija da je dozvola. Nije mi kaži uve za telkanje na kamen, barem da to se razpije. Ti kaži, viš kako izgleda ovo? I svega, im kaži vam neli na ovdje turistive koji prv pat, ovaj. Кој не разбира? Сега, нека е делка. Е, сега, ја ќе седнам овде. Ти седни и тие ќе те видат. Дали ќе ме видат? Еве го гледалцето да полека го гледам. Ето така. Сега застани. Еј, добро е. Одлично. Ајде пак. Сеја, сонцето на време ти излегува зад нишанот и посматрано човек кој седи на престол. Ширината на сонцето е точно зафатено со ширината на маркерот. Не на отвор, на маркерот. Значи, ни милиметр се чудат астрономите. Ни милиметр лево, ни милиметр десно. Така да, значи, сонцето е комплетно покриено, за да низ отворот помине само концентриран зрак. Ние, знаеш како демонстрираме со туристите? Тројца седат. Еден седнува овде, еден седнува овде и еден седнува овде. Од дозгода се гледа само овој, овие два не се гледаат. Сега приказки имате разни, например, кај тие стари надоле имало страв, сонцето изгрева се појужно, појужно, дека еден ден ќе го снема, ќе денот ќе се намали, која му била, например, авторитетот на тој племенскиот старешина која ќе седи тука, ќе рече, јас одутите ќе му наредам на сонцето да се врати назад, да не го намалува веќе тој денот, или да рече, ќе изгориме од сонце, кој ќе изгреди сонцето овде, ја ќе му речам веќе да се врати назад, да не оди, знаеш. Он знаел дека тоа ќе се случи, бидејќи некој за него секој ден овде е вршил набљудување. Триаголникот, значи тоа е символика за плодородие што ја има она класификација на жена, родилка, има два типа на мајки во предисторијата во неолитот. Таа е мајката на плодородието и мајката на реинкарнацијата. Мајката на плодородието е со изобилие, представено со сите женски атрибути, ова другата е сува. Таа е мајката на смртта и регенерацијата, а мајката што е на плодородието задолжително има знак, символ, триаголник. Значи ова ја потврдува не предпоставката, туку откритието на Кумановскиот завод и на Јовица, дека ова е обреден простор. Тој обреден простор веројатно предходи на обсерваторијата и е место бележито и значајно за населението уште пред вториот милениум, пред новата ера. Два символа се поврзани со плодородието, кои ги среќаваме кај мајките во глина, изделкани, изцртани. Тоа е овој и овој дел, тој и овде, кој исто така има двојна триаголна форма и такви се среќаваат два триаголника, тој го имаме овде. Кова е, значи, тоа што верите потврда, тоа е уште една потврда на тезата дека фактички ова е светилиште на големата мајка. Така, нема види играчка тука, Карпистиот нема. Карпистиот планински врв секогаш се поистоветувал, значи, со телото на големата богина мајка. Thank you.
завршуваме нашата експедиција во Кокин. Сега не чека стрмен пат надолу. Зошто би му требало на еден народ да потроши толку време да делка, да длаби, да мери, според она вие што, 36 години тие го работеле ова за да го направат, така? Значи, станува збор, прво, за тоа дека тие се староседелци предолго време биде тука, потоа станува збор за едно екстензивно земјоделие. Значи, земјоделие кое е на многу голема територија за ти да ризикуваш. Сваќаш? Затоа ќе го направиш тоа. Ако се 2-3 нивчиња, ај биле, ај не биле. Значи, трето, ако е екстензивно земјоделието, тоа значи е многу народ во прашање. Не е неколку селца. Тука станува збор за стотици илјади народ, кој зависи од тоа. Значи, тие предолго време останале да седат, а кој што седи мора да се наслони на земјоделие. Земјоделската култура имаат развиено до совршенство, тоа можеме да го знаеме по кујната. Според тоа, се им зависи од тоа. И ако зависи, не можеш ти да ризикуваш цело стопанство за таква работа. Кога знаеме дека во тоа време се уште нема позначајни воени судири. За да речеш, еве ќе правам обсерваторија, што фајде ќе дојде еден ќе ми ја запали. Значи, се уште го немаме ние тоа. И кој ќе ги собере сите тие работи, ти станува јасно. Дека нашата култура и цивилизација апсолутно не може да биде цивилизација, односно народ, неписмен, кој дошол, па му текнало на кирил и методи да го писмени. Апсолутно е спротивно тоа. Иако, кај овој наш јужен сосед, кој толку долго време нели, е сметан за прапочеток на европска цивилизација, нема терминологија во јазикот за вакви работи, тој не може да е староседелец. Нашата експедиција може би заврши, но работата на археологот Јовица е на самиот почеток. Ние тргнавме кон нашата следна дестинација, пештера која во времето на неолитот била користена како светилиште. Планиравме да преспиеме некаде во близина, а изутрината да ја пронајдеме пештерата. Но затоа што денот уште не беше завршен, решивме прво да ја пронајдеме пештерата, а подоцна да го кренеме нашиот камп. Се договоривме да ја крстиме пештерата по тој што прв ќе ја пронајде, иако таа веќе има своје име. Сепак, кога ја најдовме, ја именувавме Сиви Македонија, затоа што сите членови од нашата експедиција заслужуваат почит. Слични пештери на оваа може да се пронајдат само на Малта. Денес, во оваа пештера, свој дом пронашла поголема фамилија Лилјаци, со која еден наш член имаше близок контакт, кој за жал не успеавме да го фатиме на камера. Откако Лилјаците на кратко ни го отстапија својот дом, видовме дека овој простор бара подетална анализа. Искусни кампери, решивме да побараме река и во нејзина близина да го кренеме нашиот камп, а утре ќе продолжиме со нашата експедиција. Одбравме локација и го поставивме кампот. Како што забележувате, девојките се покажаа како поуспешни во поставувањето на шаторите од нас, машките. Од толку многу интересни работи, денес заборавивме и да ручаме. Затоа во духот на традицијата на логорувањето запаливме оган и свртевме скар. Така, одморени сити ќе го дочекаме следниот ден и нашата следна авантура.